Вик, имаме одлично друштво и во продолжение. Јас и Гоце во наредниве 15-ти на 20 минути ќе се дружиме со Олга Панго, уметничкиот директор на балетот во Македонската опера и балет. Дама со која што ќе раскажеме за тековните збиднувања таму, она што е актуелно, впрочем и за твоите лични или вашите лични ангажмани. Добре ни дојдовте за прв пат во утринска на Телма. Ви благодарам на поканата, добре ве најдов. Година дена на ова позиција отприлика, како се одвиваат досега вашите активности? Па можам да кажам дека функцијава ми е интересна од еден аспект. Тоа, како да ви кажам, следователно поредот на нештата, јас сум веќе 27 години во македонскиот балет, така да многу добро ги познавам нели сите вработени моите колеги во македонската опера и балет, така да потешкоти од страна на раководење немам. Нормално секогаш има проблеми во текот на работата, меѓутоа тие се некои сладки проблеми што се надминуваат и да ви кажам искрено уживам во целата работа. Добро е кога се работи од отгоре од врвот, кога се координираат нештата? Дали е добро, одговорноста е многу поголема. Нормално е добро кога ќе кажеш ти како треба, нели? Ако вака субјективно гледаме, меѓутоа голема одговорност се превзема. Нели за тоа што ќе го кажеш, треба да стоиш позади тоа и да го изреализираш понатаму и сето тоа си понесува, мислам, си има со себе одредени тежини што треба да човек, мислам, да се носи со тоа. На убав начин ја заокруживте минатата година, 2016-та, со какви активности ја започнавте оваа година или со кои се ангажманите во овој месец јануари? Значи, минатата година, како директор, јас имав две премиери и три гостувања. Тоа беше премиерата на Црвена соба, која беше во април месец, и премиерата на Клеопатра, која беше на 19 ноември, по повод јубилеот 25 години уметничка дејност на нашата прима балерина Александра Мелкова. Значи, гостувавме во Белград, гостувавме во Ротардам, сега во декември месец, и гостувавме во Тирана, да не забоваме, значи, три големи гостувања и плюс солистите гостуваа на балетскиот фестивал во Сарајево, значи, 4. Да, не изумам нешто. Знаете како, работите си одат во тек. Јас сум човек што ја познава балетската специфика и проблематика, така да можам да се носам со тие работи и да кажам да ги нивелирам работите што како. Рачунам дека и обнова имавме на Снежани Сионите Джуджиња. И тоа да ги правам, да ги правам работите, па ги заборавам после тоа. Треба човек да балансира во целата работа. Знаете, од една страна, мислам јас, така по природа сум доста амбициозна и нормално е дека како директор кога дојдов, нели амбициозно настапив кон целата работа, меѓутоа и од друга страна па не е добро луѓето да ги притискаме премногу. Така да мора да се избалансира затоа што балетот е тој, ние сме 70 души сена се, да кажам, со балетската администрација што е внатре. Поголем дел од моите колеги, да кажам, се и повозрасни, над 45 години, 48-50, што може помалку да се користат. Меѓутоа, еве да кажам, Клеопатра беше таков проект што може би само јас и секретарката не игравме. Не бевме внатре на сцената, да. Тоа беше проект со 150 луѓе на сцена, мислам, имавме и многу статисти од надвор, и балетско школо, така да... Ангажирав играчи од надвор, да, не сакав да се мешам на сцената, ама по се друго морав да видам помешан. Игор Дуновски, кога ни гостуваше, Гоце, да спомена дека дефинитивно може би најголемиот проект. Јас мислам да, јас откако сум во македонската опера и балет, тоа е од 90-та година, волкав проект не сме имале, ни оперски, ни балетски. Ова е најголемиот. Како помина и премиерата? Но и потоа имаше или уште неколку изведби овој месец или наредниот, исто така повторно се игра Клеопатра. Да, имавме, значи, три изведби поред тоа, имавме премиера, као три премиери ги водевме ние, премиера, реприза и уште една реприза, и потоа во декември имавме уште една, значи преполни беа представите, голем интерес имаше за представата. Така да ја ставаме на репертуар цело време. 31 јануар оди и 2 и 4 февруар, значи се исто така, како да кажам, во блок пристави, што се продаваат, мислам, на вистина се продаваат, што сум многу срекна и публиката сака да ја види Клеопатра, е спектакуларна представа.
на вистина мислам е редкост на нашата сцена. Баш ги погледнав и инсертите, верувам дека некој од нашите гледачи го заинтригиравме со муабетов, па и те спомена и Олга, кога се следните изведи, можете да си набавите со време билет, за да не дојде да нема билети. Е, да, затоа што во последно време е и полн салонот во македонската опера. Тоа на наша голема радост, да кажам, можам да кажам за Клеопатра, за детските пристави, ве сега имавме детски викенди. Изминатиот викенд, да. Така, да. Одеше Оревокршачка, мислам, наш балет кој што е доста време на репертуарот, меѓутоа супер помена. Супер помена, имаше многу деца. Дека ете треба од најмала возраст да им се даде добар пример на децата, што треба ете да посетуваат во однос на ете балетски представи, театарски представи, слично некако, не знам, еве конкретно можеби јас и ти Гоце во наше време во основно училиште не се одеше толку многу на балет, а поновите генерации се почесто ги носат. Да. Значи на детето мора љубовта према уметноста од најмали години да му се всади. Мислам, тоа треба и родителите дома да работат. Нели на тоа, прво тие треба да го носат детето, не знам, во театар, на опера, на балет, так, за да можат да му ја приближат уметноста. А исто така ова што го прават и школите, па дури и градинките, мислам за некои помали представи што ги имаме, на пример на мала сцена, еве имавме трите прасиња детска представа и некои оперски пристави помели, гледам дека и градинки дури носат. Многу е убава таа практика, да кажам, кај училиштата и основните, па дури и средните, мислам, за одредени пристави, што доаѓаат и што масовно купуваат карти и ги посетуваат нашите пристави. Кој вид на балетски пристави покажале за сега голем интерес од страна на публиката? Што е она што најмногу сака да го гледа македонската публика? Спектакли сака да гледа. Да. Ни помалку, ни повеќе. Да, ни помалку, ни повеќе. Сака големи убави пристави, каде што нели има убава, прво прифатлива музика, да речам, и каде што е спектакуларно, каде што е масовно, каде што е голема пристава, каде што е приказна, каде што јас гледам и по опирите и по балетите. Значи тоа е најзастапено. Секако сакаат, мислам, класичен балет да е во игра, мимо детските пристави. Ги тргам на страна, зашто детските ни се многу посетени, со оглед на тоа дека најмладите и организирано доаѓаат, а и со родителите. Меѓутоа, Клеопатра на вистина направи бум. Балетот е една специфична уметност, која во моментите додека ја изучувате и бара одредени видови на откажување, но важно е да напоменеме и дека има одредено, па можеби годишно ограничување или пак во одреден период додека сте во форма можете да ги извршувате целокупните балетски задолженија. Подоцна веќе можете да бидете само од другата страна на сцената или пак да го предадете со срце целокупното свое искуство. Предпоставам се согласувате. Да, балетот е многу специфична уметност. Мислам, таа нели се почнува од најраните години, да кажам, од некоја 8-9 годишна возраст, 8. И нели сега основното образование е 9 години, уште 4. Значи, тоа е, да кажам, некоја основа која што треба да имаш за да дојдеш, например, да играш во театар. Тоа се некои таму 13 години, како ги, не, 14 години, отприлика, 13 години училиште балетско, што треба да се има. Многу е макотрпна работата, многу е макотрпна, значи кај нас секој ден почнува исто, секој, мислам, дури и оперските пејачи, и драмските уметници не доаѓаат секој ден на работа, балетските уметници мора да доаѓаат. Мимо тоа што имаме пристави, мимо се. Балетскиот ден почнува секој ден исто. Во 10 часот сите имаат вежби. Мора од 10 до 11. Значи мора да се одржува телото, мора секој дневно, значи се работи на репетиции, на одредена пристава, дали солисти, дали ансамбл, дали помали солулоги и така натаму, значи таков тип на професија мора секој дневно да се работи. Процентот е повеќе ги женските? Па знаете како, ние имаме сега повеќе жени, ние имаме дефицитарен машки кадар. И морам да кажам дека и со директорот Друловски, значи работевме на тоа и имаме 9 играчи од странство во моментов, што сами ги финансираме. Сега оваа година, значи, ќе добиеме поддршки од Министерството за култура, така да имаме 4, значи, 5 играчи кои што играат во ансамбл, машки,
значи кои што сум ги поканила и по пат на аудиција дошла од разни страни, дури и јапанец имаме. Грузија имаме, има се уште? Две девојчиња, имаме грузијец од првакот, што е, да, првакот наш, мислам тој го поддржува Министерството за култура, тоа е долго време кај нас, и бугаринот Дојчин Точев, кој исто, мислам, игра посложени улоги и први улоги. Така да, навистина, мислам, се бориме. Тоа е генерално проблем во многу земји или во Македонија? Со дефицитот на муци? Па тоа што го разговарам со моите колеги, да кажам, од регионот, исто се борат со машки играчи, мислам, и сите зимаат, гледате сега, например, Кина и Јапан се најподатливи во таа насока, така да, мислам, ние преговараме дури и со Бегинг Денс Академи, од Пекинг, Пекинг Денс Академијата. Значи, бевме во преговори за да дојдат некои момчиња, значи таму има премногу. И они сегде во свет се распрснуваат, они играат, мислам, они дури и во Русија и на Запад сегде. А убава работа е културна, ја да можам сега би ми почал. Ајде, но... пробај. Малку ти е доцна, ама... А реков да можам. Малку ти е треба доцна, и на телото да се поработи, на техника. Не, многу е, неблагодарна е нашата професија. Значи малку да се запоставиш сите си дереве, да кажам, ќе дојдат празници да секој и така. Повеќе. Значи веднаш го осеќаш тоа на телото. Јас да ви кажам, малце одишко земав од како почнав со педагогија и со кореографија да се бавам, па помалку излегував на сцена и така натаму, сега веќе воопшто, ама многу неблагодарна. Јас значи се опуштив прв пат во животот кога останав бремена и се здебелив 24 кила за тоа што, мислам, можев што сакам да јадам. Тоа беше, мислам, вака, еден момент кога се рекла, ово, сега супер. Имав супер бременост, така да, мислам, не ми се лошеше, не ми се повраќаше, 24 кила се здебелив. Па добро, тоа за време на бременоста, мислам дека... Па не е нормално кај сите. Јас гледам кај моите колеги дека горе-доле сите така се гојат, од 20 кила нагоре. Веројатно така е до професијата дека. Ама се вративте брзо? Се вратив, морав. Тоа после тоа е маката, ама сакам да ви кажам сикаш, леле, да, фала Богу, сега можам што сакам да јадам. Ога, важно си каснавте. Да. Ога, уште еден проект што навистина минатата година, кон крајот на годината, предизвика голем интерес покрај Клеопатра, беше мюзиклот кој што се најавува во чест на Тоше Проески, Тајно моја. Аудициите започна, нели, проектот си трае. Ако не се лажам, утре или деновиве ги имаме и последните кастинг вечери. Кастинг талент шоу, да. Така. Направивме едно кастинг талент шоу. Што ке се случува кога ќе биде мюзиклот? Значи утре е завршната вечер, е супер финалето и ќе се одлучи, значи, кои ќе победат, машко и девојче, дали ќе бидат двајца или по еден, не знам точно. Тоа знаат другите директори и тие што ќе победат ќе учествуваат во мюзиклот Тајно моја. Премиерата кога се очекува? Премиерата се очекува на 10 март. Здравје Боже, се надевам дека ќе успееме да го запазиме датумот и да го направиме ете тој голем мюзикл за Тоша Проевски, кој што се надевам дека публиката исто многу ќе го сака, каде што исто мислам дека се карти во тек пуштени и луѓето се и многу заинтересирани, да. Да. Добро, кога дојдеме сега на балет? Значи сега ќе дојдете на 31 јануар, на 2 и 4 Клеопатра. Понатаму имаме Раймонди, значи исто голема класична убава пристава на музика на Глазунов, исто со прекрасна сценографија, кореографија, костими. Значи љубителите на класичниот балет тоа. И понатаму значи балетот исто припрема нова премиера, после значи мюзиклот Тајно моја, почеток на април, вечер на Бурнонвил, тоа е голем дански кореограф. За среќа, мислам, имавме да работи, мислам, ќе го работи исто еден господин, се вика Френк Андерсен, кој ни доаѓа од Данска, кој што бил долго години директор на Данскиот Кралевски балет и ги има правата, пошто тоа исклучиво се работи со авторски права. Така да ќе правиме три помали балети, исто ќе биде класична за љубителите на класичниот балет. Многу балетски представи, ама ќе стигнеме на сите. Па треба да стигне та балетската уметност, е навистина врвна уметност и мислам дека луѓето треба да уживаат во тоа. Знаете, картите не се скапи. Кај сакате да излезете надвор, па дури во еден Белград и Загреб, значи ќе платите многу повеќе за балет отколку кај нас. На крајот на криштата, ако кафеаните се полни, нека биде полни моп.
така треба, да. Јас се надевам, добро пучнавме сезоната со отварање на ново гледалиште и се. Навистина, мислам, салонот дека е полни, дека ќе успееме тој тренд да го задржиме како раководство. И ние се надевам ќе придонесеме во тоа заради тоа што имаме убава соработка, постојано делиме и нашата публика сака да погледне добар балет или добра опера. Олга, беше задоволство што се дружевме денеска. Поздрав до некоја следна прилика. И благодарам.